Продолжи успешната соработка на прволигашот Гостивар и на третолигашот Слоговиница, откако младиот Асан Рифадов направи трансфер и беше представен како ново засилување во редовите на Гостивар. 20-годишниот Рифадов, заедно со уште 4 фудбалери од Слоговиница, беше на 5-дневни подготовки со Гостивар. По завршувањето на истите, прволигашот прави интерес за младиот талентиран фудбалер, истиот го врза со договор со што Гостивар мисли на својата иднина, ангажирајќи млади талентирани фудбалери. Од Слоговиница има уште неколку млади играчи кои се на радарот на прволигашот Гостивар, кои може да заменат во повисок ранг на надпреварување. Неколку, за наша жел, некои играчи веќе ќе појдат во поголеми лиги, втори, па и прва лига. Така како што кажа, в нашиот клуб веќе, како и претходна одскочна даска за неколку играчи кои одат во повисоки лиги. Шефот на стручен штаб на Слоговиница Крсте Крстев вели дека му представува често млад играч од неговиот тим заминува во клуб од прва лига кој подпишува професионален договор. Право да се договоривме дека овој ростер што е покажи и докажа на терен дека може да изнесе третата лига и како прв приоритет ми беше да ги задржиме сите тие што планираме. На нив и во тоа успеавме. Освен еден фудбалер кој што веќе и на пробата во Гостивар помина, што на нас лично и како клуб и мене како тренер ми представува чест, ова да потпише професионален договор. Слоговиница во новата сезона во трета лига исто ке прв фаворит за првото место и баражот за втора лига, а овој клуб е одскочна даска за многу млади фудбалери да заменат во клубови од втора и прва лига.